Координаторот на Фудбалската академија Постолов Пандев во Штип, Борце Постолов, во денешниот разговор ни соопшти за една мощне значајна и пријатна вест за неговите фудбалери. Имено нивниот член Ване Крстевски, кој веќе втора година ја посетува фудбалската паралелка во Скопје, доби покана од германскиот Бундеслига Шалке 04 од Гелзенкирхен да го посетува нивниот камп за фудбалери од генерацијата 2003. Во кампот вообичаено тренираат по 16 фудбалери, што доволно зборува за квалитетот на Ване Крстевски да има оваа чест. Инаку тој е актуелен репрезентативец на македонската репрезентација до 15 години под раководство на селекторот Звонко Златановски и игра на позицијата везен играч. Ване Крстевски досега три пати го посетуваше кампот на Шалке 04. Ова ќе му биде по четврти пат и според правилата може да дојде и до ангажман, бидејќи го исполнува условот да има наполнето 15 години и доколку секако ги задоволи вкусовите на стручните лица за неговиот фудбалски талент. Координаторот Борце Постолов нагласи дека за таа цел со него ќе патува и таткото на Ване Крстевски. Исто така кампот во Шалке 04, нова генерацијата 2006, ќе го посетува синот на Борче, Јован Постолов, кој игра мощно успешно на позицијата шпиц играч, и тоа во времетраење од две недели. Во секој случај, соработката на Академијата Постолов Пандев со реномираниот Бундеслигаш Шалке 04 радува и се повеќе се продлабочува со ваквиот начин на афирмација на штипските млади фудбалери кои покажуваат и докажуваат дека поседуваат раскошен талент.